Борбата со дезинформациите е многу високо на агендата во Унијата. За жал, ние знаеме дека по многу индекси сме на дното, односно сме најранливи кон дезинформации. Тоа се покажува и во нашиот секојдневен живот, не би рекла медиумски простор, би рекла секојдневен живот. Како што државата ќе се доближува до ЕУ, толку ќе има поголем притисок всушност за ова прашање да се решава. И дополнително, веројатно, треба да го гледаме и во контекст на заедничката надворешна безбедносна политика, со која што сме ние усогласени, со која што седиме, со која што сме усогласени веќе од целосно после 2022 година. Но од друга страна пак просторот кој што го даваме медиумски на многу надворешни фактори, честопати креира и дополнителен сомнеж или дополнителен ризик за дополнителна ранливост од онаа кое што веќе ја имаме.